известно. Позицијата на Бугарија за прашањето на Република Северна Македонија е единствена и монолитна. Тоа е ставот како на владата, така и на Народното собрание и на сите партии застапени во него, а исто и на председателот. Се е до политичката волја, но во преден план доаѓа не само улогата на политичарите, туку и на историчарите. Не е во ред историчарите во Македонија да чекаат нова ситуација за да направат критичка анализа. Историчарот е должен да ја каже вистината и да го подготви општеството за вистината. Политичарите од двете страни сакаат напредок, но историчарите од македонска страна на комисијата прават се што е можно да не се случи тоа.